Να ευχαριστήσω θερμά το. Пред еден месец во Грчкиот парламент изгласавме еден многу, многу тежок, но исто толку неопходен за земјата, но и за целиот Балкан, може би символично, и за Европа, важен договор. Договорот од Преспа. Тоа беше тежок договор, бидејќи беше удар во ножот на национализмот и квази патриотизмот. Некои рекоа дека немавме никаква причина да ја преземеме оваа одговорност, и оваа цена, политичка цена. Во клучен момент го ризикувавме парламентарното мнозинство. Ризикувавме и тоа кусо пред почетокот на изборниот циклус, кусо пред евроизборите, без разлика на цената.